кој што загина и што остави две малолетни деца. Ми ветивте и работа и се замена за него. А вие на негово место ја примивте сестра му на него. 5 месеци чекав за пензија. 5 месеци документите се чувани во МВР пробишти. 5 месеци. Никој не ме е прашал како сам прекарал до сега. Никој. Свекор ми, дедо им, можам и јавно да ви кажам. Јавно да ви кажам, ја бев оставена од свекоро и од сестра му. Они се умешаа у секоја манџа. Тоше кад идеше на работа, дедо им, што се прае многу да ги сака и што ги почитува децата, што и оставил и сметка во полиција и се, како ги чува децата кога Тоше е на работа. Децата нон-стоп имат доваѓано кај мене. Дедо им како ги чува? Тоше како е на работа? Тоше кога е на работа, он ги така малтретираше. А прае се дека е дедо и све, и оставил донации да собира за децата што ги остави татко им. Татко им со поткуп од министерот Тошковски. Со поткуп ја продаде смртта на мојот сопруг. Иако бевме разделени заради нив, ќе си останевме заедно ја и он. И после разводот ние си одеше ја кај него, седеше со децата и све заради нив. Ќе ми се прае сега он татко бил. Ќе се тетовира на рака за татко бил. А татко им дека е под земјата, што вика големото дете. Тато, јас сега ли тука ли ќе те гледам? Малата се држи у себе. Се држи. Цело време е по мене. Не ме пушта до терасата да идам. Дека е правдата? Нигде нема правда. Нигде. Држи у обишти. Секаде држи, ништо не најде. Ништо, срамота, министре, срамота. Чичко Винко, не давајте оставка. Ама, министре, со поткуп све се може. Све се може. И ја после 9 дена ќе речам, дојди у канцеларија да разговараме. Ќе отидеа со договор и со поткуп све се може. Само децата мои без татко останаа. Големото дете има повише трауми отколку малото. Малото уште не разбира. Детето од стрес доби кила, носив го на операција. Никој ништо не ме праша дали имам пари, дали немам, без пензија, никој. Сите пари, донации се се пуштени на Винко. Кој што он лично ја оставил сметката. Нели е можел да рече: „Јована, што е било, било е. Дај да отвориме на децата сметка да вој.“ Тие пари нема да го врнат татко им. Тие пари се изгорени пари за мене. Што и да земам пара, таа ме потсеќа. Пак е пара. Ќе барам да се најде решение по кој основ Тоше е пратен во Кочани. По кој основ? Било од 7 до 7 на работа, у 10 да оде во Кочани на работа. Усно или писмено? По која наредба? Кому е тај дал наредба? Чекам одговорот министерот да ми одговоре. Не да вработува секој секој. Е, јас имам едно прашање до министерот. Е, па, министре, на твоите лаги и дојде крај. Јас, кога бевме прв пат кај вас, има и снимки дека вие рековте дека по барање на таткото на полицаецот, дека вие нема да си дадете оставка. Но вие сега, денеска се откри многу голема лага. Значи, вие лажевте. Значи, на вас таткото на полицаецот не ви е побарал да си дадете оставка. Дека е вистината, нели ќе искочеше целата вистина на виделина. И кој, и дека нашите деца ќе бидат безбедни. За идните генерации зборам. Еве? Еве, кам? Министре, сега сакаме оставка од вас. Оставка, голема оставка. Ако нема докази. На лагите секогаш се кратки нозите. Лагата секогаш излаба на виделина. После ова, ако не си дадете оставка, ние лично ќе дојдеме у Скопје, лично ќе тражиме оставка од вас. Оти вие не заслужувате да ја водите нашата држава. Вие немате никаква гаранција дека вие на нашите Ветувате, ама не исполнувате. На нашите деца и давате идна дека ќе бидат безбедни. Гледаме колку се безбедни. Секој ден има смртни случаеви, секој ден има пожари, секој ден има убиства. Вие не сте за таа позиција. Бараме од вас да си дадете оставка. Сите. Оставка! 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 Нема никој да продаде смртта. Оставка! Никој нема да ја продаде смртта на Тоше. Ја додека сам тука нема никој да ја продаде. Ќе се борам за овие деца, оти они растат, ќе одат и они ќе излават. После тоа, ако имате лице, излезете пред нас и пак кажете: „Јас се соочувам со вашата болка.“ Не се соочувате вие со нашата болка, се додека не ја осетите на наша кожа. Не дај Боже никогаш да ја осетите. Оти оваа болка е многу болна. Ово не зборе болка, ово не зборам јас, ово зборе болката, ово зборе тежината што ја носиме секој ден. 6 месеци. Ние не добивме никаков одговор од вас. Ние од ОјОГОК, ние од вас, од никој. Сакаме оставка од вас. И од премиерот на државата, таткото. И од него. Не заслужуваат они да ја водат државата. Гледаме колку се способни они. Срамота игра таа. Срамота. Срамота.